Извини, живе. Той вели дека не бил род. Па се разбира дека сум род. Јас сум род и тоа најблизок. И јас. Не се сеќавам. Ни јас, може би ти, Дацо. Не знам, господин, да е нашава фамилия. Ти, Стојо. Ни јас. А ти, Јованке. Ни јас. Може би вие. Не. Јас сум, знаете, род по женска линија. Па еве. И јас сум по женска линија, но вас не ве познав. Чудно! А како се викаше мајка ти? Мајка ми е умрена уште пред 20 години. И на умирање ми рече: синко, не те оставам така сам на светот. Ако нешто во животот ти затреба, појди кај тетка ти Живка, министерката. А јас сум, знаете, род по женска линија. И? Иде? Испушти душа. Добро. Што би имала ти, Дацо, да ја помолиш Живка? Па... Би сакала да помолам Живке, ако може, да й се признае испитот на детето и да се врати на училиште. Тоа што сгрешила, признавам. Ја молам персонава да не се подкашлува. Туку, Живе, знаеш како е? Во денешно време дори и професорите грешат, а не ученичките. И никој не се подкашлува, никој! Моја не подкашлувате! Одамна ли беше тоа? Па минатата година! Ти, Јованке, ја одеш ли робијата? Ја одеша и често и столожи на државата. Па сега мислам државата да ми столожи мене. Да добивам државна служба. Па тебе, службата те одведе на робија. Јас често го одеша пора што го сгреши. Камо од сега државата да го испреќа, стекој кандидат најнапред на робија, па дури кота да му даде државна служба. Јас сега го сам кривичиот сакам. По-добро од кој да е касационен судија. Мола. А ти, Соја? Јас би сакала, Живче, кога би можела насамо да ти кажам. Не! Кога сите можете! Така јасно може пелти! Најпосле што да кријам? Те молам да добивам право на мажење. Оле, наследник, веќе тој пат се ожени, а јас останав сама. Јесте. Кукавица. Знам. И тоа само затоа што судот донесе неоправдана пресуда. Мене не ми се земе правото на брак. И баш ми е гајне што се подкашлуваат. Бас лае, вјетар носи. Изволте! Се надевам дека ова е некој континуитет, сега после представата, мој континуитет како режисер, во Димитар Влаков, во ова прекрасна средина, јас би рекол, каде што само може да се радуваме сите ние во градот, дека уште една ваква институција од едукативен карактер посветува едно сериозно внимание на драмските дели во подготовки на театарски представи. Значи, односот од сите вработени во оваа институција, поготово директорите и менторот на представата Олгица Хаджиева,
ми дадоа еден дополнителен момент со нивното првично барање да соработуваме и потоа со сите тие присуства од нивна страна во обликувањето на представата и пред се во изборот на младите таленти. Јас сум задоволен што ја прифатив ова покана и дека веќе не сме во некоја реализација, него со сите овие последни подготовки во недела со премиерата ќе покажеме интерес кај публиката. Впрочем, Нушич е во прашање, а Нушич побудува самото име од овој огромен европски театролог, пред се комедиограф. Самото негово име е почит за публиката и сигурно предизвик за нас кои учествуваме. Па затоа што можеби длабоко во нас од сите вреже на другата страна на власта, на животот. Сите сонуваме да се најдеме во некоја фотелја, во некоја скалило погоре, а кога спомнавте за текстот, текстот е одабир мој и компилација од 3 текстови, значи тоа е текст од власт, од господја министерка и од народен пратеник. Тоа е една интересна компилација. Јас сметав за право дека актуелните моменти од Нуши, како ги земеме од овие 3 проекти, дека ќе прозвучи во правиот момент и како што обществените ситуации во држава ни се случуваат, сметам дека сме на правиот пат. Многу задоволен од таа представа и соработката со Кире Георгиев е на такво професионално ниво, што и професионалните актери можат да ни подзавидат. Дали лесно се промените во овие улоги? Па видете, моите улоги се доста сложени, иако во секој од нас има барем процент од тоа јас што го работам во представата, од мојата улога, во добар дел се познав. Па со оглед на тоа дека прв пат играм представа и порано никогаш не сум се занимавал со таа дејност, сум доста задоволен. Ќе видите и вие во недела дали ќе го оправдам тоа што го работев 3-4 месеца. Значи ова ти е прва глума, прва представа. Како се пронајде во улогите? Дали лесно се снајде? Па мислам дека не беше толку напорно, затоа што секој глумец треба да се соживее со својата улога и работите течат последователно. Значи малку талент и малку упорност се постига се.